37-та недела околу 200 заболени, 38-та уште 350 нови пријави на заболени лица од горно-респираторни инфекции пристигнале во Центарот за јавно здравје во Кочани. Слична е бројката и на инфекциите на долните дишни патишта. Ако просек неделно имало по 60 заболени, последната недела регистрирани се нови 74-ца. И диарејата е во пораст. Ако досега просечно по 35 лица имале проблеми со цревната флора, последната недела бројката е покачена на 50. Причината за драстичното покачување на бројката на настинките и вирусите лекарите ја бараат во наглата промена на времето и температурните разлики што беа карактеристични последната недела. Ова се бројки на заболени лица само на ниво на Кочани, информираше доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог. Најголема бројка од инфицираните се на возраст од 0 до 60 години, посебно на удар се децата од 0 до 6 години. Помала е бројката на заболени лица над 60 години. Грипот засега го нема, а од Центарот за јавно здравје рекоа дека вакцините се набавени и дополнително ќе информираат кога ќе пристигнат истите. Лекарите даваат и препораки за заштита од вирусите, конзумирање правилна исхрана, повеќе течности, витамини и да се избегнува контакт со заболени лица заради лесната преносливост на вирусот.